Fyrom has finally overcome with the continuous support of the European. Поерама конечно со продолжена поддршка на Европската унија, ја надмина политичката криза преку фер избори и формација на нова влада. И сега се надеваме дека ќе се вратат на дневнополитичката рутина. Денеска со премиерот Заев ќе разговарам за имплементација на итните реформски приоритети.